7 години. Касно го поднесувате. Требаше да мислите многу порано. Зошто? До вчера бевте власт. Како сега ви текна да поднесувате амандман за еколошки автобуси? Проблемот не беше од денес, проблемот не е од сега, проблемот е од цели 7 години, кога бевте и вие на власт. Па сега, како големи душегрижници, се јавивте да поднесувате амандман за еколошки автобуси. Ама да знаете, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, да не речам, ве предвари во тоа. Премиерот, да, премиерот претекна, да, воа е предвари по кавадарачки. Да знаете дека премиерот најави и го имаше во план и во програмата на ВМРО-ДПМНЕ дека ќе се набават 100 до 120 електрични автобуси кои ќе влијат не само за подобрување на работата на јавното предпријатие градски сообраќај Скопје, туку и за другите делови во Македонија. Да ви кажам најискрено, многу е лицемерно од ваша страна, како да вие до сега како да не живеевте во Македонија и почнавте да поднесувате амандмани за се и се што, сметајќи дека сега се грижите многу и за превозот во Скопје и во Македонија, кај во оние градови каде што имаат јавни предпријатија. Не, колеги, џабе ви се амандманите. Никој не ви верува. Имавте доволно време и услови да поднесете, односно да реализирате ваков проект. И да знаете дека од страна на премиерот е најавено набавка не само за град Скопје на овие 100 до 120 автобуси, електрични автобуси, кои ќе обезбедат со полначи, кои ќе обезбедат дневно во 300 до 400 километри да се движат и во трајање од 2,5 часа да се полнат истите. Со кое што ќе биде многу подобрен превозот на патници како во Скопје, така и во другите градови на Републиката. Уште еднаш ве замолувам, дури верував дека и овој амандман ќе го повлечете, но за жал никој на вашите убедувања и вашите поднесени амандмани народот не ви верува. Ви благодарам.